Драги мои, до мене е среќниот добитник на Хундаи Бајон, на главната премија од Инстант Лозот 7 по 7. Честитки велам за Александар, кој што е роден во Велес, но веќе 10 години живее во Скопје. Честитам од срце. Ова се клучевите за тебе. Александар, колку време си играч на Инстант лотаријата? Па, често. Не кој знае колку, ама често знам да купам грепки и да гребам, нели? Кажи ми сега вака, моментот кога го изгреба среќниот Инстант Лоз со добивка автомобил Хундаи Бајон, кога се случи тоа и каква беше твојата реакција? Возбудлива, едноставно полудев, како да кажам. Да. Океј, супер. Со кого ја сподели среќата? Фамилијарно. Каде го гребаше лозот, на продажното место или дома? Не, во мојот стан, дома. Аха. Фамилијарно. И кому се јави најпрво? Па, другари, екипа. Прославивме. Што ти кажаа тие? Со среќа, со здравје си ја возиш, па седовме се, подруживме, почастивме малце и тоа е тоа. Добро, што ќе им порачаш на сите оние играчи на Инстант лотаријата? Кога тогаш ќе дојде среќата, ако се упорни, ќе дојде среќата кај секој. Треба да играат, треба да веруваат, нормално. Нормално, да. А ти благодарам и ти посакувам среќа во понатамошното играње. Ќе играш и понатака? Се надевам, да. Честитки уште еднаш. Пријатно.